Платата од 200 евра и партизираните институции не ги мотивираат оние што се селиле да се вратат назад во државата. Голем дел од нив во родниот крај доаѓаат само на годишен одмор. Помладите и него го прескокнуваат. Па жената беше на во конфекција. Јас немам многу работено тука, повише по страна. Синот е 22 години. Исти он сега се запосли, исто Германија. И така да не рачунаме да се враќаме нас. Да се отворат барем 2-3 фабрики, тука да остане младината, ама и не само да остане, треба да бидат платени за да остане. Не сме платени тука со 200 евра плата, кој ќе може да обстане никој. За сега на иселениците не им изгледаат примамливо ниту мерките за олеснување што им ги нуда државата и општините. Ретки се тие што се одлучуваат да инвестираат во родниот крај. Иако има истражувања што покажуваат дека иселениците се подготвени да инвестираат во мали бизниси во Македонија, но бараат подобра координираност на институциите и соработка со општините. Доколку се одлучат да инвестираат во матичната земја, за нив има во поголем број на мерки и двојно поддржување, односно двојна поддршка од страна на владата на Република Македонија, особено во делот на инвестициите во градбите на фабрики, во донесување на нови машини, ново знаење, во поглед на извозот. Македонска Каменица во урбанистичкиот план има индустријска зона која што не е класична технолошко индустријска зона, тоа не ги нуди истите волности на технолошко-индустријска зона, меѓутоа ние како општина се обврзуваме инфраструктурно да го уредиме целиот дел и да им овозможиме на потенцијалните инвеститори олеснителни околности. Трендот на иселување во Македонија последниве години е поразителен. Истражувањата на невладината организација ИНИ од Виница покажа дека дури 20% од жителите од истокот за секогаш се иселиле во странство. Станува збор за работоспособно население, а расти бројот на високообразовани кадри кои својот пат одбираат да го чекорат надвор од државата.